Симона, посакуваме добро утро во второто линковско вклучување. Најавуваме една убава екоакција која што ја организираат нашите граѓани. Ќе се случува кога, што и како можеме ние да бидеме дел од истата. Оно што го знам за старт е дека вашата локација каде што сте во моментов полициската станица ќе биде и стартната позиција. Да. Добро утро одново, Кристина. Овој пат на една многу убава тема, односно екочистка. Време е за акција на водно, за да се подигне јавната свест, а како што сподели ти, ние се наоѓаме кај полициската станица на водно, поточно на планинарската патека кон водно, па тука ќе биде и собирот во недела на 3 ноември. Меѓутоа, за сите детали кој се може да учествува и да биде дел од оваа супер екоакција, ќе дознаеме од моите соговорници, односно Саим Јусковски и Бојан Бошковски. Пред се ви благодарам што се најдовме тука и символично на местото на стартот на екочистката. Па за почеток, Саим, ќе ни откриете каква е агендата за овој недел? Вака, добро утро на сите. Јас прво би почнал од тоа дека Vivax како бренд и Pacom како компанија цело време, уште од самите своји почетоци, се вклучуваме во вакви акции кои што се за заштита на животната средина. Изминатите 2-3 години соработуваме со планинарското друштво Х2 и сме дел од организаторите, односно може да кажам главни организатори на вечерните забави што се организира горе во домот. На некој начин пробувавме да ги натераме во наводници луѓето да дојдат горе во вечерните часови, да се забавуваат, да слушаат некои едукативни предавања и да си добијат некои награди од Vivax. Сега размислувавме како да направиме нешто поинтересно, нешто поефективно и дојдовме до една ваква идеја да организираме чистка, Vivax чистка на водно. Тоа ќе биде, значи, во недела планираме да се собереме тука у 9 сат, баш тука на оваа позиција. И првите 100 што ќе дојдат ќе добијат подароци од Vivax, пакетчиња во кои што ќе има подароци. До сега имаме пријавени преку 100 веќе, но очекуваме многу поголема бројка. И сега, Бојан, во однос на, или моето прашање спрема тебе е колку реална е потребата од екочистка на водно? Претпоставувам дека често сте тука и средно водно и на врвот, па каква е состојбата на терен, односно веројатно штом се организира еден ваков настан има потреба од чистка? Па вака, јас ќе почнам од првичната идеја што ја спомна Саим, веќе ние работиме со нив заедно, Pixel маркетинг агенција, и ги правиме кампањите заедно со Vivax и имаме една цел, а тоа ние гледаме да што повеќе бидеме вклучени во овие активности каде што имаме промовирање на здрав начин на живот, каде што едноставно луѓето ги тераме да излезат од својот комфорт дома и да уживаат надвор во природата, а при тоа да се грижат за истата, бидејќи најчесто се случува да во последно време, особено после корона, имаме зголемено присуство на луѓето на планините, зголемено присуство луѓето трчаат на кеј, но некако тоа зголемено присуство стана како мода, повеќе отколку таа грижа дека јас ќе се качам на водно нагоре и наместо во ранчето што го носам со мене, кај што носам маичката, шушкавец, маечка шушкавец са им што ќе даваме во дел од подароците се во сабота шушкавец, маечка, кеси за отпадоци, ракавици, значи луѓето кои што ќе дојдат во сабота, во недела, извинете, во недела во 9 часот на оваа локација тука, ќе си добијат сите потребни материјали за да може да се качат на водно, а при тоа да не им биде ладно, да може да сменат маечка и да добијат кеси и ракавици за да го исчистат водно нагоре. Иницијативата ни текна бидејќи ние бевме дел и уште сме дел од познатата активација на водно и јас сум на водно, која што ја правиме заедно со планинарското друштво Х2, кој овој пат ќе биде вклучено во недела на настанот, бидејќи нивните професионални планинарски водичи всушност ќе водат целата активност. Ние нема да одиме сами на водно по козите патеки, напротив, ќе одиме со нив, ќе бидат тие кои што всушност ќе водат целата активност до горе до врвот. Планот е во 9 да се најдеме тука, во 9:45 да се чекаме на средноводно. Значи, повеќе за тие што нема да може да дојдат во 9 на собирот кај полициска станица водно, може да дојдат на средноводно, бидејќи на средноводно ни е првата пауза, да наречеме, во 9:45. И потоа со нас, ако не сака да пешачат толку, да дојдат барем од средноводно до врв да го исчистиме делот на Цветкова патека. Ќе идеме по Цветкова патека, таа популарна патека што ја користат многу од нас. Вие што викате, иницијативата и идејата ни дојде од моментот дека кога ги организираме забавите горе на водно секој четврток, тие се
на Зедисонце, така почнуваме негде на Зедисонце, завршуваме во вечерните часови, забележавме дека луѓето ќе дојдат горе. Едноставно ѓубрето, пиеле сок, пиеле вода, не секој знае да го врати во ранчето. Сега ние сакаме што повеќе таа свест да кренеме заедно со Vivax и ние Pixel како маркетинг агенција да кренеме да направиме еден вид на движење каде што секој ќе си биде одговорен дека ја ако го фрлам шишето тука нема кој да го собере, значи тоа ќе остане тука, ќе треба јас сам да го си го соберем го фрлам бидејќи реално имаше неколку иницијативи на водно за поставување на канти за отпадоци по планинарските патеки, но знаете секако треба свесноста кај луѓето да биде во фокус и без разлика дали има доволно канти за отпадоци, треба да се грижиме кој ќе ги чисти реално, така, треба малце бидејќи сепак и искуствата на запад ги следиме во последно време и насекаде на Алпите, не знам каде што има, каде што се одржува пешачење, планинарење и било каде, нема канти за отпадоци, туку напротив луѓето си ги ставаат во ранец, затоа и те ранецот ти ќе се пресоблечеш, ќе испиеш водата, се оставиш шишата и се сипнеш долу. Да, ви благодарам и на двајцата. Само сакам да дополнам, горе на водно не чека исто така еден вид на награда од 11:30 часот, заедно со H2O на планинарскиот дом, пред планинарскиот дом Дарет Джамбас, не чекаат DJ Базел и DJ Чваре. Имаат спремено за нас една ексклузивна back-to-back винил програма, така да тоа е еден вид на награда, ќе се качиме горе, ќе пиеме сок од Vivax, ќе се освежиме и ќе се забавуваме со Базел и Чваре. Благодарам уште еднаш, односно еве како целина на разговорот во недела на 3 ноември се случува акција, односно екочистка на водно, така што секој кој што сака да помогне и да биде дел од ова, во 9 часот е стартот на чистката кај патеката пред полициската станица Водна. Да, го сакаме водно, Симона, тоа значи дека треба и да се грижиме за водна. Благодарам многу за информациите. Голема чистка 3 ноември.